претставува особена чест што можевме да бидеме поддржувач на Охридското лето и пред се што ќе бидеме поддржувач на Охридското лето во следните години. Оваа година под мотото Свеж бран култура, така беше? Да, Свеж бран култура, имавме можност и чест, како што спомнав, да на некој начин ја ставиме културата на пиедесталот, дали се работи за театарот, дали се работи за музиката, но пред се да ја позиционираме на она врвно место каде што реално и треба да биде. И тоа на некој начин е и, еве, нашата стратешка определба и така нашата визија како Ајден Македонија. 65-тото издание на Охридско лето покажа дека културата има моќ да обединува, да инспирира и да носи нови, свежи идеи. Особено сме горди што оваа година го официјализиравме партнерството со А1 Македонија преку потпишување на четиригодишен договор за стратешка соработка. Новото партнерство со А1 Македонија за нас значи нова визија на културниот развој, стабилност и отворени можности. Со ваква поддршка, фестивалот ќе добие можност да се развива и надвор од летните месеци.